Plogging is something that started in Sweden a couple of years ago. Plogging е нешто што е пракса во Шведска и е многу популарно во светот. Тоа е комбинација од трчање, одење и собирање на ѓубре истовремено. Многу е популарно и на интернет. Стана револуција. Мислам дека Македонија е фантастична земја, но има премногу ѓубре наоколу. Преку овој настан мислиме дека ќе ги стимулираме луѓето за една ваква револуција и овде во Македонија.